Градоначалникот на општина Битола Владимир Талески денеска беше домаќин на претставници од двата збратимени градови Трелеборг од Шведска и Стари Град, Белград од Република Србија. Повод за средбата беше денешниот празник, 4 ноември. Градоначалникот Талески ја истакна важноста од ваквите средби за понатамошна соработка. Имавме можност да се сретнеме и со нашите пријатели од збратимените градови, конкретно од Стари Град, Белград и од Трелеборг. Значи, тоа се традиционално збратимени градови на Битола и мислам дека ваквите денови, и тие имаат слични денови како нашиот 4 ноември. Јас ќе ве потсетам, пред, ми се чини, околу 6 години, имаше во Трелеборг една голема прослава, тоа беше 750 години од постоењето на градот. И таму имаше една голема манифестација која што траеше неколку дена. А со Стари Град, Белград, знаете, последниве десетина години сме збратимени. Претставникот од Општинскиот совет на Трелеборг посочи дека денешната средба ќе придонесе кон реализација на големи планови кои овие две општини ги имаат за во иднина. We see this as a new start in our relationship with Bitola. Гледаме дека ова е нов почеток во нашата соработка со Битола. Од тоа што разбравме од денешната посета на Битола и од тоа што го слушнавме во Трелеборг, има многу граѓани на Битола кои живеат во Трелеборг, но има и неколку луѓе кои живееле во Шведска и се вратиле во Битола, што значи овие два градови се многу поврзани. Стефановиќ, како претставник на делегацијата од Стари Град, Србија, го честита денешниот празник на градот Битола. Истакна дека ова е денот кога треба да се сетиме на сите оние кои го положија својот живот за ослободувањето на Битола. Današnji moj utisak je da se neke stvari Денешниот мој впечаток е дека некои работи од историјата се трудат да се отфрлат. Не сум задоволен што не присуствуваат некои луѓе кои ги очекував, посебно младината. Последниот пат кога бев тука, имаше многу млади луѓе, а денес тоа го нема. Не е јубилејно, но сепак е 71 година од ослободувањето на Битола. И на вистина, треба сите да се сеќаваме на тие луѓе, на тие јунаци кои ја ослободуваат Битола, тогаш од непријателот. Како што информираше градоначалникот Талески, овие два градови не се единствените со кои општина Битола соработува и тука уште еднаш потсети на соработката со градот Нингбо од Кина.